Навака тргај. Ама малце понаваму. Малце по... Е, тука, само накај тебе. Добро, се паркираше, да не те мислам. Да не те мислам. Ќе си најдам ја место. Седи, уживај, уживај. Не, бе, брат, седи, идам, не бе, нек друго место, уживај. Не се расправај, брат. Бе, немој, остај го греот. Брат, не се расправај. Види го, бе, ќе се степа. Паркира, уживај. Ќе се степа да ти, ам сега треба да го... Е. Здраво, другари. Здраво. Бер, на опачки си ми го ставил клучот, ќе мене. Ти го стави клучот, брат, ти го сврстай. Не е на опачки. Зашто мора секогаш ја прв да зборам? Зашто вие не зборите прв? Пошто твој YouTube. Па шо ме боли курот, има да збориш. Збори. Добро, мислим. Здраво, другари. Толку? Кике, нешто да кажеш? Не, бе, не мора. Јеби га, мора ја да зборам. Идеме на викендица. Ја се разбудив така малце разочаран. Не ми се ни идеше затоа што нема сонце. Каде си, сонценце на дравена? Наши! Вчера беше денот кога бевме во Кавадарци, инаку тоа беше пекол сонцето и ради тоа сум вака запатен и реков шо има да се бањам и така идам на излет. Се бањаш у скара. Се изназевавме скара, идеме да пукаме fucking скара, да вртиме скара. Не го памтите тоа видео, така? Кој ме знае, од видеото скара го поштуем највише као другар. Ова беше апел до сите да ми го искролаат цел канал и да ми го најдат видеото скара. Идеме у Добри Дол, да прчиме малце кур, пошто кур ми е од работа. У пати кажав кур у една реченица. Кој ќе изброи колку пати кажа кур, највеќе го поштува како другар. Турив колку што ми кажа кафа. На здравје! На здравје, вистина, гледаш, се што збореме вистина. Иван вистина. Кој беше бе тој што го вика вистина, пошто многу лажеше? Дуле истина. Дуле истина. Муабетот е дека типот збори као пливал на олимписки базен и Добро. земал, њурнал доле. Сам вајда беше така причата, не знам, треба да прашам, ама најверојатно беше. Њурнал низ прозорче и од другата страна одеднаш се нашол Тихиот океан на педалинка и се борел со кит и некако чудно, магично имал безопасна закачена на купачите и го убил китот со безопасната. И допливал назад у Охридско. Нешто така беше. Oh my God! А! Не, не, немој, немој да се поместиш. Не, каде? Милиметар. А го тупи кола, вози емигранти у пичко мал. Е, сега ќе дојде полетуваме. Е, да, тука е полетуваме. Уште малце. Ама нема да можеме од овој. Е, па знам. Не, кочи. Знам, кочи. Ќе кочам. Пати се, пати се. Не, бе, фак. Е, да ти ебам камионот, да ти ебам. Не, ајде, можеме да полетаме, ајде. Што требаше да се улеташ, така. Полетуваме! И камионот не заеба. А полетавме малце. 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 Подлетнавме. Значи, ова ни било од компилација кога сме доаѓале со Дени навака, као со душа го чекавме ова место, ова, вау! И така стално викавме, полетуваме! Шо бара два петли у едно јато? Бери! Стигнавме! Па ќе бегаш? Зашто се плашите од мене? Зашто сте глупави? Јас ве сакам. Не искажуваш љубов на правилен начин. Мислам дека ќе пукаш со тоа. Ела ти не. Ти да се ебат. Тоа е најјачи звучник у мало. Тоа закачам сега на гс. И нема да знаеш дали е од басот или прди. Чекај да ви покажам што е уствари тука. Што скеч е сниман тука. Yeah, this guy. Да, една рака имам, со другата снимам. Чекај, не знам како ова да го направам, али да! Да! А! Кучки мои, кај сте ви, кучки? Кучки, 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 кучки. Кај дајде да тега. Кучки, кучки мои, каде сте? Абе, Добро, сега се бркаме околу ова. Абе, кај ќе биде? Абе, кај ќе биде? Абе, глупача, беге. Ќе видиш дали ќе добиеш скара. Еднаш ова глупо куче, ова, и правиме со него скара тука и ни собра еден цел жив стек. Као, оп, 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 си го лапна. Не, не. Ме штрекна. Ама страв ме фати, значи, пошто ја сликав и наеднаш ми лафна. Ми лафна. Така, јадете се сами. Курша ќе добиете скара. Ниеден кебап нема да добиеш, пичко, што не ми дозволи да те погалам, мрш. Аман бре. И, камуфлажен треба. Ајде да и туриме мочка во фонтаната. Хајде, да ја навадиме фонтаната, брат. Ајде. Господи помилуј, Господи помилуј. Сакав јас да турам. Ќе треба уште вода? Сакам јас да ставам. Сакаш ти да точиш и да сакам пуниш. Да ставам тука во ова. Ај! Можеме другото шише да го земеме од таму, додека ти пуниш у тоа. Свежа вода да Пуни, земи. Е. Не мене, не мене. Не. Цвеќе си, ти треба да бидеш наводенет. Ама зашто не ме чекаш да се мечуваме со мочките? Многу полесно ќе беше да го извадиме цревото, брат. Е, има полжав внатре, плива. Полжавче. Ужавец. Се удави. Жив ли си? Има некој дома? Чак, чак. О, и, ова е тврдо ко за полжав. Изгледа има некој дома. Ова ќе плиска, брат. Да. Ајде. Мечуваме. Ангар. Капитен, мене ме море. Добро. Направивме лом за џабе. Е, па доста е, че да ја Е, за џабе, за фонтана. За забава. Че да ја пуштиме се. Се гадни шишиња, бе. Ко тебе. О! Не. А, работи, бе, работи. Man, do something. Не така, не, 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 не камењата. Е, шо да мам водата? Бе, немој да ми ги снимаш гумната уши. Нема да снимам гумна уши ако немаш гумна уши. Е, ако се десило спој ќе работе, а ова се одвоиле, одвој се десило. Тука има ливада. Трчкаме по ливадата. Пољана. Е, дојди, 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 мамо, дојди, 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 дојди. Види го ова уметничко дело. Имаш уште едно, ама не го гледам. Изгледа го нема. Дали постои тој со кофите? Па иде. Е, па умрел човек. Но. Јеби га, не ни се пушта фонтаната, треба да се поправа. Ама све си има pros and cons. Cons тоа што нема да имаме фонтана, што ќе ни жабурка у позадина и ќе ни шушти. Pros тоа што ќе немаме фонтана у позадина и нема што да ни шушти, да ни омета у видео тука. Ќе требаше да вадам noise reduction цело време, она шо пре. Џабе ја напуни фонтаната. Глоп. А, не се појаваш без наочари у видео? Зашо бе, шо? Па не знам, брат, да не си грд. Не сум вир. Не, да не си грд, реков. Што е, ма? Кромит, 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 кромит. И ти ми ги јајцата како сум ги направил. А веќе се кецаме? Да. Абе, кажи и за ножето, брат. А, да. Ножето од времето на војната. Ова? Да. Може да те убие многу лесно, не? Пази, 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 сериозно. Сериозно, тоа е користено и уште е такво. Чека, уште има дамки од крв. Да. Да, од кога колевме телето. Ајде, чукајте се со јајце. Секој да си одбере по едно. Да, иначе си ги исфарбав рацете. Дур ги пипкав. Ај, ај, сите тројца, сакате? Ај, двајцата, мајте ме мене. Три, четири. Најјачо јајце ујебено! Мало! Си го скажив коњачето, дајте ми го моето јајце! Ај со патлиџе нека се чука. Ајде сега како нормални луѓе кршете се, пошто хејтерите ќе кажат дека Господ ќе не казни. Тука домит краставица. Чекај сега да ви покажам како се лупат јајца као про. Зашто луѓето трошат пари на ово? На вакви глупости. Звездички, срценца, крстчиња, Христос воскресе, Христос backspace. Глеј се, глеј се, глеј се. А, го соблеков како да сум му дал шпанска мушичка. Мислам дека можам комотно да се пријавам на контест, она брзо лупење јајца. Види шо правам, види. Бла! Правиш ова. Се надам дека тоа го сними. Не, као ме викна у секундата и не знам. Не е битно, според ова ќе видиш дека е дувнато. Задното е. Да, можам уште еднаш да направам. Врати го. Е. Сега гомно ќе бидам цел ден со овакви. Ко штрумф. Шорткат. И конечно чекаме од онаму да излезе светото нешто, светиот човек да го донесе светото нешто. Ете го, ете го светиот човек, ете го. Батло бе да работиш на шанк, биди способност. Леле, што донесе? Леле. Леле, леле, леле. Е, па, брате, ај ќе се напиеме по еден зејтин, шо? Па, остатокот од зејтинот, стај го у салатата, ама ај од топлиов стај, да не го трошиме ладниот. Знам дека зејтин не е за правење живели. Еден стар човек еднаш ми кажа дека е грев. Дали бил мудар тој човек? Да, стар мудар човек еднаш ми кажа дека е грев да се прави живели со нешто што не е алкохол. Ствари лажам, никој стар човек не ми кажал ништо такво, ама најверојатно јас ќе бидам стариот човек кој што ќе го кажува тоа во иднина. Живели. Не знам. Сакаш да се одмоташ? Труд вложила се замота, да се одмотуе сега. Че ова ти е најчи продолжен ма. Anyway, ние се улежавме. И се запивме и ракија. Се запивме малце ракија, уште малце ни остана. Да, и заборавивме и камерата да ја пуштиме. Тоа заборавивме све да правиме. Да, пошто ракијата е најјача ствар, ма. Нема више тоалетна, брат. Тоалетна? Ајде да те видам сега како чистиш скара. Брат, не знам како да чистам скара, од кај да знам ја како. О, па, ако ти кажам уште еден факт, нема ни да јадеш. Сакаш да јадеш или не ќеш да јадеш? Абе, кажи е. Во кеса во која што стоеш имаше пајак, брате. Е, добро, да не какал вајда. Кај знаеш? Кај знаеш? Стварно какаат пајаците? Да, многу јако прашање. Е, пишете у коментари дали какаат пајаците. А пишете у коментари исто така дали сакате Даки да отвори YouTube канал. Не, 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 не дувај. Е, не ми кажувај ти мене да не дувам. Добро, извини. Ќе дувам кога сакам. Се вклучуваме во живо од трагичниот настан. Господине Бошковски, ве молам, кажете ми ја целата приказна од почеток. Јас стоев на онаа тераса. Оваа тераса. И му викам на тој човек, тој човек таму кој што не сакам ни да му го спомнам името сега, во моментов. Викам, дај брат, фрли ми ја ракијата да ја ставам уште малце во замрзивач, и он ја фрли на кров. И сега мора да правиме екзибиции да ја зијаме ракијата од Ракија, каде? Од кров. Од кров. Доста потресителна приказна, џаве. Нешто вака? Не можеш, не можеш. Не можеш. Колку кило имаш? 90. Се па бегај, ќе се качам. Човече, најслаб сум! Брат, ова ќе се скине ако е со Не, бе. Ти мора гајд да бидеш сега. А, да, малку подесно. Не толку десно. Тука? Да. Сега што да правам? Па да пробаш да сметиш. Е, сега, малце полево. Е, тука, е, малце десно. Не, иди десно, десно. Уште 3 милиметра. Ај сега пробај да го спуштиш. Не, ма не достига. Е, па јас сум повисок, чекај малце. Твој обид. Изгубив. Бер, никад нема да извадиме од онаму. Никад. Не, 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 не. Ајде, ајде. Не, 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 не. Не, брат. Чекај, ај пробај така. Таман си! Уште малце понатак, понатак, под навака, на друга страна, на другата страна. Е, уште малце, уште една. Е, да, ја допре. Бутај, ја допре навака. Ајде, уште една, уште еднаш. Оп, таман, само бутај накај тебе. О, ја промаш. А, не навака. Само накај тебе. Ете ја. Ајде, абе не го хревај. Можам со рака да допатам? Не. Не можеш. Бо, точно тука. Ете ја допираш. Бутај накај тебе. Абе, ја пушти. Другото, у десното, не толку, не толку многу. На другата страна. Уште едно. Доле, е тука. Ај сега влечи. Влечи, ете ја, уште малце. Сега понавака повлечи го, Иван. Понавака повлечи го стапот. Отиди натака. А, сватив што е работата. Е, така, е, ајде, ајде. Одлично. Има да ти ја испијам цела ракија сега, пичко една. Колку малце сватив. О! За ова се боревме. За ова се боревме. Кога некој неписмен месар ќе ти даде ова, ова е тумор. Да, ова е тумор, брате, стек. Треба да го сечеш на уште 15 делови, па го мазниш, па го бацуваш. Те сакам. Доста го лижеш. Е, е, сега што треба да се деша? Ја да сечам месо, Кике да снима. Отвори се стек за ме. Кога очекуваш дека на нешто ќе ставиш едит, а уствари ти останува вака. Стварно можеше добар едит да има на ова. Пример вака. Вака, мачкаш руке, пери руке со зејтином, прие него што мачкаш чевапе, го мачкаш чевапот и ги мачкаш чевап по чевап и после можеш, се спремни за да идат на скара. Кога знаеш дека месото ти е готово? Месото ти е готово кога ќе се камуфлира у машата, кога ќе има слична боја. Јадам изгорено месо. Не заборавај да јадеш ти дене, зошто ќе умреш ако не јадеш секој ден и пиеш. Ова е совршен оброк за мене, особено ова, кога го има ова. Секој оброк со ова е совршен оброк. Не сме ни до пола, се прејадов. Ја мислам дека Ма пијам уште едно, чекај. Ја ќе се комирам кај да, Иван. Брат, као брат, све се измрсив. Не се допирај, море. И камерата се измрсив и GoPro, види каква ми е мрсна, че. Не ми кажа. Не, не, сериозно, види. Абе, мрсен сум ја, не ми дава. Не, не, види говно. Него. Ама сега си ги измив рацете. Не, сега дај, ај слушај, дај запали ми те молам една цигара, брат. Мрсен сум скроз, ќе направам лом. Сега да ми се пуши, да, дам. Запали ми ја, дај ми ја уста. Сега, брат, сум со раце. Брат, се изнапивав прееска, кај си, еве ги. Да. Се изнапивав прееска ствари, сега си ги измив рацете, сега сум чист. Е. Чекај. Чекај. Знаеш дека ти се добри овие, Винсонов? Забори дека ја ќе го едитирам видео, така. Тоа што е 6 сабајле нема да ме спречи да си запишам дека Дени ми тужи ќебапче. И камата ти тече. Добре, стави, стави, чекај, не можам, мрзам. Да, бе, да, забори. Да ти ја... Не, Извин, да, држи си. Многу, многу мрсен ова зејтинов.